Општина Делчево го достигна својот историски максимум во реализација на капитални инвестиции во првиот квартал од 2026 година, со вкупно реализирани над 22 милиони денари. Ние како општина Делчево во моментот реализираме повеќе капитални инвестиции кои што се во завршна фаза. Тука би ги издвоил улица Индустријска, улица Видо Смирненски Бато, неколку улици во централно градско подрачје, неколку улици во спортско-рекреативен центар, улица во населбата Пролет и отпочнување на реализација на улица во населбата, тоест во село Ѕвегор, отпочнување на изградба на скејт парк, изградба на кеј на река Брегалница низводно и секако веќе завршените проекти, завршена е веќе улицата Орце Николов во населбата Ново Делчево и е завршена улицата Драмечка во населбата Басарица. Тука би ги споменал и веќе завршената реализација на повеќе места на атмосферска и фекална канализација, тоест во централно градско подрачје и во населбата спортско-рекреативен центар. Овој значаен резултат е показател за одговорното управување со општинските ресурси и покрај ограничената буџетска рамка со која располага општина Делчево. Секако дека ние работиме доста одговорно и сериозно, затоа што работиме со рамка. Имаме ограничени ресурси кои што мораме точно и конкретно да ги планираме каде да ги потрошиме. Тоа што радува е веќе потпишаниот договор со фирмата изведувач на општиот тендер, каде што имаме предвидено неколку улици во Делчево, и кои што треба да бидат реализирани до крајот на годината, како и тендерот за реконструкција на водоводна и канализаciона мрежа, која што е исто така веќе тендерирана и веќе исто така добиена од страна на фирма изведувач.